Од Управата за јавни приходи денеска излегоа со информација дека заклучно со 13 февруари 2017 година 51.616 граѓани ја исполнија својата даночна обврска, а во наредниот период се очекува уште над 350.000 даночни обврзници да ги пријават приходите во оваа управа, односно обврзниците кои во изминатата 2016 година, освен плата или пензија или приход од земјоделска самостојна дејност, оствариле и други дополнителни приходи. Од УЈП апелираат граѓаните да не ги чекаат последните денови пред истекот на рокот, односно 15 март, за поднесување на годишна даночна пријава, образец ПДД и ГДП, а со цел избегнување на гужви и задржување на даночните шалтери. Граѓаните од Кочани и од другите соседни општини кои се на привремена работа во Скопје или таму живеат, студираат или имаат привремен престој, даночната пријава може да ја поднесат во контакт центарот на Управата за јавни приходи на новата локација во зградата на Регионалната дирекција во Скопје на улица 11 Октомври број 27. Годишната даночна пријава може да ја поднесат и по пошта во еден примерок на адреса на надлежната регионална дирекција на Управата за јавни приходи. Регистрираните корисници на е-даноци пријавата можат да ја поднесат по електронски пат.